Се извинувам, вистина ли дека вие ја молзете државата? Абе, госпоѓо, 20.000 имам земено. Пари ли се тоа? Ајде ви се молам. Се извинувам, дали е вистина дека вие ја молзете државата? Мислам, глупости, 40-ина илјади имам земено, што е тоа, што се овие прашања? Глупости, ај ве молам, леково. Госпоѓо Јанева, госпоѓо Јанева, што е со торбиве? Госпоѓо Јанева! Да, качете, качете, да. Океј, Жане, и дај едно 5 кило од бадемите, да. Качи ги тоа. Извини, имам новинари. Се извинувам за ова. Значи, би сакал како портпарол на благајната на СЈО да ги демантирам шпекулациите дека овде наводно ја молземе државата. Вистина е дека имаме неколку крави, еве, слушате, но истите се молзат адекватно со нивото на кое овие исклучително посветени луѓе функционираат. Ова се сепак извонредни професионалци во институцијата, пожртвувани експерти и секој добива млеко колку што има заслужено. Воедно не е вистина дека едни се задоволни од количините на млеко што го добиваат, а други биле као демек несрекни, и не е вистина дека овде се е расула и дека секој со секого се мржи, пошто еден добивал торби млеко, а друг добивал по една-две чаши. Виж како. Се извинувам, ама дали е вистина дека сте потрошиле 50.000 евра за кикирики? Мо? Сте потрошиле 50.000 евра за кикирики? Срам ме било. Срам ме било, кикирики. Какви кикирики сме потрошиле, бе? Овде бадеми се јадат и прстаци, бе. Срам ме било.